цел живот научеше да не правиме компромис. Да сме безкомпромисни во уметноста, во намерите, во посветеноста. Ја искрено многу не почитувам бренд како терминологија за живи луѓе. Не си има десено да ни кажат вие Тавитјан сте бренд. Оно што е со надеж од нас дека ќе остане за другите генерации е да бидат добри луѓе. Изминатиот петок во кругот на најблиските пријатели и соработници се одбележа момент кој оваа година испишува нова историја во македонската музика. Светски музичар чиј неповторлив и уникатен македонски талент остава белек на кој гласно извикува. 50 години творење на единствениот Гарабе Тавитјан. Се работи за нашиот татко, значи тоа е негов јубилеј, 50 години работи творештво, а јас и Гаро веќе активно официјално твориме веќе 25 години, така да на пола па сме некако. Дали се сеќавате на првото патување со вашиот татко во однос, кога требало да се пее, да се настапува негде, дали сте имале трема, дека имате уште поголема одговорност не кон публиката, туку и кон вашиот татко? Па, како да ја кажам, тоа било многу одамна. Јас се сеќавам како уште како од најмали години, како бебе, практично бев на турнеите со него и со групата Леби Сол, тој период беше активна. И верувајте, не знам, може би од 3-4 години јас сум со нив на пат, што се вика. И беше фантастично, бев нервозен, верувајте. Беше многу посебно чувство, иако сум патувал многу и со нив и со мојот татко. На секогу му јасно дека ја веќе 53 години делувам на овие простори, одека сум и роден. И мислам дека стварно ми беше чест што овдека уопште сум се родил и што на некој начин цела моја кариера помина така во бивша Југославија и Македонија. Мојот живот помина, мислам, доста тешко, малко трпно, мислам, моравме да работиме повеќе него сите други, затоа што кога сте една мала државичка морате дупло се докажете, али ми е кеф што се тоа докажа дека сме повредни, јаки, добри, и сме амбасадори на Македонија, успешно ја презентираме. Само би сакал, ако може, младите, еве ја да почнем од моите деца да не испадне сега тоа, они стварно прават чуда, али, видите, имаме толку добри музичари кои не се експонираат. Значи, немаме некоја база кај што ќе ги експонираме. Тоа значи, мора да застане некоја голема мецена. Денеска е време на пари и не е доволно да сте само добар уметник. Ја имам една поговорка и таа се држам до неа. Вика, каже, само сиротиња свира музику. Меѓутоа, може точно. Али ја мислам, музичарите се, врсните добри музичари, најбогатите на светот. Бидејќи они се толку богати, што разбира толку добра и квалитетна музика, и таа душевна музика која те опременува и така натака. Али да ви кажам, не може човек кој е многу богат да свири добро. Да ви кажам зашто? Он нема предизвик. Мислам дека коли, кучи и базени, не знам, тоа не е предизвик. И затоа сите големи уметници во историјата сватиле дека се толку богати, најбогати, што више не келе да примаат нарачки од кралевите да им прават музика. Богатството од 50 години творење и создавање посебен придонес во раните почитоци на македонската музика се доволен показател за упорноста и големата љубов кон музицирањето. Гарабе Тавитјан како основоположник на седомосвинскиот такт со примеси на джезот и браќата Тавитјан како негови следбеници креираат свет на уметност што децении понатаму ќе продолжат да се прераскажува и во нас да живее.